Реконструкција на клон 4, нова детска градинка во Дабиле и изградба на дом за стари и изнемоштени лица во Струмица се трите приоритетни проекти за кои гласаа граѓаните на синоќешниот завршен буџетски форум. Овие три проекти ќе треба да се реализираат со пари од буџетот на Општина Струмица во наредната 2019 година. Граѓаните на цела територија на Општина Струмица партиципативно учествуваа кон одлуките за креирање на буџетот низ петте форумски сесии и синоќа одлучија каде ќе ги трошат парите. Општинските власти во континуитет напомнуваа дека граѓаните заслужуваат допринос во перманентниот прогрес во заедницата. На крајот исто така ќе ги добиеме најприоритетните, односно клучните и најзначајни три развојни програми кои што општината ќе мора во рамките на исполнувањето на буџетот да покаже највисок процент на реализација во овие развојни програми. Се надевам дека граѓаните оваа можност ќе ја искористат, бидејќи дефинитивно нивното мислење за нас, општината, односно општинската администрација, е од клучно значење во процесот на градење на нашите идни Општина Струмица годинава самостојно ги спроведуваше форумските сесии, бидејќи зад себе има веќе спроведено пет форуми, кои завршија со успешно реализирани проекти. Единицата за координација со форумите, која што и е официјален субјект кој што го донесе овој стандард во Македонија, со внимание го следеле токму тој процес на буџетирање самостојно од страна на општината Струмица и со најпофални зборови се изрази дека навистина Струмица го практикува тој модел како што е всушност замислен и токму по тие стандарди кои што се точно опишани како квалитет кој што општина Струмица го прифати, го инкорпорира во своите документи и во тој контекст ја започна оваа практика на консултација на граѓаните, иако дополнително ги спроведува и другите форми на консултација на граѓани. Општините во земјава кои сѐ уште се на старт на реализација со буџетски форуми, веќе бараат помош, но и поддршка од Општина Струмица. Повеќе и јавно ги повикуваме и нашите, еве, општини, соседни општини, кои што се дел од југоисточниот плански регион, слободно, доколку имаат намера да спроведуваат такви форумски процеси, а им недостасуваат одредени, значи, информации или вештини околу водењето или организирањето на таквиот процес, слободно да не контактираат, а ние стоиме на располагање за помош на сите. На синоќешната завршна буџетска сесија беа присутни граѓани од сите општествени структури кои заеднички одлучија кои ќе бидат трите приоритетни проекти кои ќе се реализираат наредната година.